На 6 октомври, Ловното друштво Бел камен од Виница организираше хајка на штетен дивеч во местноста Срендел кај Драгобраште, на која учествуваа близу 200 ловци, членови на здружението. Хајката е организирана по жалбите од сточарите дека волци им го касапат добитокот, правејќи им сериозни штети. Во неа е отстрелан еден волк. Значи, на ден 6.10, сабота, се организираше хајка на штетен дивеч во ловиштето број 3 Драгобрашта. Број на ловци беше околу 200 ловци. Со дружба, добра дружба, на хајката на штетен дивеч се отстрела еден волк. Волкот го отстрела џијата Николов Тале. Вчерашниот ден беше почеток на ловната сезона. Имаше отстрел на две диви свињи. За сите учесници во хајката е организиран заеднички ловечки ручек со цел дружење и договарање за ловната сезона, која за крупен дивеч започна на 7 октомври, а официјалниот старт традиционално е на 11 октомври, денот на Народноослободителното востание на македонскиот народ. Врз основа на бројноста на дивечот во ловните терени, ловците од Виница и Виничко очекуваат успешна сезона. Тоа се темели на зголеменото присуство на дива свиња на Осаговието и Плачковица.